Добра вечер, почитувани гледачи, 30. мај 2015 година, термин за саботното издание на вестите на КТВ телевизија. Ако добие дозвола од властите во Македонија, професорот Милтон Вејнрајт, кој е почесен професор на Меѓународниот Славјански универзитет Гаврило Романович Државин, покрај собирањето вселенски микроби сака да го истражува и присуството на микроорганизми во лорандитот од рудникот Алшар. Професорот планира ова истражување да го спроведе со својот студент Димитар, кој е од Македонија и работи во неговата лабораторија во Шефилд. Но истражувањата во стратосферата над македонското небо не е единствената научна работа која тој планира да ја спроведе во нашата држава. Ја пренесуваме изјавата за КТВ од овој светски познат професор. Овде сум дојден исто така со намера да направам вселенски истражувања над небото на Македонија. Ќе испратиме балон во вселената, поточно во стратосферата, и ќе се обидиме да собереме вселенски микроби и да испитаме дали животот можеби доаѓа од вселената и дали има живот на надвор од земјата, некаде во вселената, и кој може би доаѓа во земјава. Тоа може да го направиме над небото на Македонија со специјални балони, и ќе се обидиме да го направиме овој експеримент доколку добиеме специјална дозвола од надлежните власти во Македонија. Ова истражување ќе го работам со еден од моите студенти од Македонија, кој дојде да работи во мојата лабораторија во Шефилд и сега е повторно овдека во Македонија, и кој се грижи за мене додека јас сум овдека во Македонија. Исто така, заинтересиран сум да правам во Македонија истражување за тоа дали некои бактерии го предизвикуваат ракот. До сега има мислење дека само некои гени се виновни за настанувањето на ракот, но јас верувам дека некои бактерии може да предизвикаат рак, и овој обид за докажување на оваа теорија ќе го изведам во Македонија во соработка со мојот ученик Димитар. Исто така, планирам во Македонија да извршам и истражување за тоа дали во рудникот Алшар може да постои бактерија која живее во екстремни услови, типични за вселената, во концентрации богати со арсен и талиум, и дали таа бактерија може да биде типичен пример на вселенска бактерија која би живеела во вселената. Третиото истражување кое сакам да го работам во Македонија е испитување дали во рудникот Алшар може да живеат некои, наедноставно кажано, вонземски бактерии, бактерии кои се способни да живеат во висока количина на арсен, и кои би биле пример за како би можеле да живеат бактериите во вселената со сличен метаболизам како овие бактерии што живеат во арсенот во Алшар. Ова истражување кое во иднина можам и планирам да го направам, имам услови, но проблемот е дали ќе добиеме потребни дозволи за добивање на примероци од рудникот Алшар. Ние ќе земаме примероци од рудата лорандит, која се наоѓа во Алшар и која е единствен минерал на талиумот, и која исто така е богата со арсен. Од ова руда, односно од овој минерал, ќе се обидиме да изолираме бактерија, и потоа ќе испитаме дали таа бактерија може да преживее во екстремни услови кои се типични за вселената. Бидејќи се работи за единствен минерал на талиумот, може да се работи за некоја си посебна бактерија, посебно затоа што и талиумот и арсенот не поддржуваат живот. Но сепак, нашето вистинско истражување е со испраќање на балони над небото над Македонија, каде што се обидуваме да дознаеме дали на вистина доаѓа живот на земјата од вселената. Исто така, во овој истражување ќе се обидиме да користиме методи кои досега не се користени од други истражувачи. Ова истражување веќе е направено во Велика Британија и Исланд, и се надеваме дека со извршувањето на ново истражување во Македонија можеме да добиеме некои нови откритија и да имаме нови резултати кои би биле доста интересни за јавноста. Исто така, во ово истражување ќе ми помогне и мојот поранешен ученик Димитар,
кој ме поддржува додека сум во Македонија и се надевам дека наскоро ќе бидам повторно во Македонија за да го направам ова истражување и да ги испратам балоните во стратосферата. Се разбира, ова ќе се случи доколку ги добијам потребните дозволи од надлежните институции во Македонија. Буџетот на општина Кавадарци со ребалансот е потежок за 59 милиони денари. Потребата од усогласување на комуналната програма, потребата од промена на одредени позиции во наменските дотации и во самофинансирачките активности во институциите финансирани од општинскиот буџет, како и аплицираните проекти финансирани со средства од Европската Унија, предизвикаа потреба од измени и дополнување на буџетот. Ребалансот беше усвоен на последната седница на Кавадаречкиот совет, па така направени се измени како во приходниот и во расходниот дел за 59.185.000 По ребалансот, буџетот на ниво од 725 милиони 942 илјади денари. Во основниот општински буџет, приходите од 313 милиони 535 илјади денари се ребалансирани на 335 милиони 933 илјади денари, односно зголемени за 22 милиони 398 илјади денари. Даночните приходи се зголемени за 3 милиони 148 илјади денари, а неданочните приходи се ребалансирани од 11 милиони и 600 илјади на 11 милиони 650 илјади денари. Во Росоман денеска со свеченост се одбележа праскоберот, иако изостана символичното откинување на првата праска. Денеска на плантажите со праски на предпријатието Душан Кирич во Росоман се одбележа праскоберот, манифестацијата што традиционално се одржува во Росоман како најголем производен регион за праски во земјава, а по повод празникот Духовден. За разлика од минатите години, годинава немаше символично откинување на првата праска, бидејќи праските се уште ја немаат постигнато потребната зрелост. Манифестацијата Духовден фест праскобер во Росоман се одржуваше секоја година во јуни. Годинава празник од Духовден календарски е понапред и поради тоа праските се уште не се созреани. Настапите на учениците од музичкото училиште Лазо Мицев Рале на бројни настани од културата имаат значаен придонес во збогатувањето на културното доживување, но и можност културната јавност да се запознае со талентираните музичари. Печатливи, добро осмислени и кратки настапи на учениците од Основното музичко-балетско училиште Лазо Мицев Рален во Кавадарци на голем број културни манифестации кои се случуваат во градот и културните институции како што се Музеј Галеријата и Домот на културата Иван Мазов Климе не само што ги разбавуваат културните настани, туку и ја збогатуваат сликата на културното живење во градот каде што се изучува и негова музиката. Повратниот бенефит кој го добиваат учениците е можноста да имаат што повеќе јавни настапи пред публика, нивно изградување како музичари, но и можност да се промовираат нивните успеси на бројните државни и меѓународни надпревари. Пострекот што го добиваат младите талентирани музичари од Кавадарци заедно со нивните ментори, со годините наназад ја града сликата на град кој представува вистински расадник на музички таленти. Последниот настап на учениците Ристес Панчов и Петра Танасов под раководство на нивната професорка Весна Павлова на ликовната изложба на познатиот ликовен уметник Решат Амети веднаш по враќањето од меѓународниот надпревар во Венеција, Италија, со освоени втори места остави силен впечаток кај гостите и домашната публика. Тука го вбројуваме и настапот на трите млади флейтиски под менторство на професорката Силвана Чулевата Насова во Музеј Галеријата и многу други нивни настапи ги оставаат значаен белег во културното живење на градот и градењето на традицијата во негувањето на музичката култура. Во рамките на месецот на театарот во вторник на 2 јуни ќе биде прикажана представата на театар комедија од Скопје «Ах, љубов моја» на режисерот Коле Ангеловски.
Ах, љубов моја е турска приказна урнебесна комедија во изведба на одличниот млад актерски ансамбл на театарот комедија од Скопје. Под името на ова театарско стварување стои името на најголемиот мајстор на комедијата кој досега го имала Македонија, тоа е Коле Ангеловски, и како автор на текстот и како режисер. Во оваа театарска комедија на музиката на турскиот композитор Дженкис Ибрахим ке пеат, танцуваат и ке се заљубуваат актерите. Зорица Стојановска, Крста Јовановски, Нина Дејан, Атанас Атанасовски, Кристина Ласиевска, Едмон Сотир, Жаклина Стефковска, Роберт Тристов, Александар Микич, Ердоан Максут, Бојан Велевски, Валентин Костадиновски и Слагена Вујошевиќ. Сценографијата за оваа представа, чија премиера беше во март ова година, ја изготви Илина Ангеловска, а костимите се на Лира Грабул. Сите љубители на театарот во рамките на манифестацијата Месец на театарот ги подсетуваме дека представата е со почеток во 20 часот, а билетите 2 часа пред почетокот на представата ќе бидат пуштени во продажба на билетарницата во Домот на културата Иван Мазов Климе. Утре квалификацијски 3x3 турнир за играчи до 18 години. Утре Кавадарци ќе биде домакин на квалификацијскиот турнир кој е дел од 3x3 јуниорското државно првенство за играчи до 18 години. Квалификацијскиот турнир кој, како и целото првенство, е во организација на Македонската кошаркарска федерација, ќе се одржи на новите спортски терени при Обштинското основно училиште Гоце Делчев со почеток од 11 часот. Пријавувањето на екипите е бесплатно, а истото се врши на 3x3 basketball.org.mk или на лице место пред почетокот на турнирот. Согласно пропозициите, освен вредни награди, најдобрите две екипи на турнирот обезбедуваат и пласман на завршниот Final 8 турнир кој ќе се одржи во Скопје. На крај од вестите и прогнозата за времето. Утре ќе биде сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Температурата ќе достигне до максимални 29 степени. Информацијата за времето беше последна во саботното издание на вестите. Ви посакувам пријатен викенд со нашата програма.